Добар ден, прво издание на Дневникот на Канал Плюс. Еве ги настаните на денот. Со примена на системот за наводнување капка по капка, приносите на пченка во Пелагонискиот регион се зголемиле двојно. Можност за инсталирање на овој систем ќе имаат и поледелците од истокот. Учениците од средните електромашински училишта имаат можност за вработување веднаш по матурирањето. Сдруженијето на електромашинско сообраќајни центри на Македонија денес заседаваше во Штип. Отворен е јавниот повик за избор на најдобар млад научник за 2015 година за постигнување во научната работа со траен импакт врз развојот на општеството. Од наредната година државата ќе субвенционира половина од каматата за кредитите што ги земаат земјоделците од ИПАРД програмата. Со ова земјоделците полесно ќе можат да земаат кредити, информираше министерот за земјоделие Михаил Цветков. Очекувана цел од оваа мерка е модернизација на земјоделското производство и во крајна линија повисок квалитет и зголемување на родот по единица површина. За било која инвестиција што е во земјоделието од било која банка, 50% од каматата ја субвенционираме ние како министерство, со тоа што каматата не треба да биде поголема од 8% и проектот да не биде поголем од 500.000 евра. Така да имаме повеќе тимови направени, ќе одат во сите земјоделски региони во Република Македонија. УСАИД ќе им помага на земјоделците во регионот да инсталираат системи за наводнување капка по капка. Искуствата од Полошкиот и Пелагонискиот регион покажуваат удвојување на приносите на пченка со примена на овој систем за наводнување. Просечните приноси на пченка во Македонија изнесуваат по 4,2 тони по хектар, речиси двојно помалку од регионалните просечни приноси од 8 тони. Ако се има во предвид фактот дека новите земјоделски површини се тешко достапни, единствениот начин за остварување на рентабилно производство на пченка е зголемување на приносите со примена на нови технологии. Поконкретно преку воведување на систем капка по капка, чиј носител на проектот е УСАИД. Со системот капка по капка може да се користи фертилигација, односно користење на вештачки ѓубриви кои што преку наводнувањето влегуваат точно во коренот систем на растението и понатаму најефикасно, односно 100% се искористени. Немаме вишок, односно одливање на вода во подпочвени води, така да целата вода навлегува преку коренот систем во растението и потоа се искористува од страна на листот, па преку фотосинтеза настанува од неоргански во органски материи. Вкупно, значи, со нашата иницијатива во изминативе 3 години беа поставени 662 хектари системи капка по капка за производство на пченка и сончок. Така да со употреба на овој начин за наводнување, земјоделците го зголемија за 210% нивното производство и учинок по 1 хектар. Така да во 2013 година, кога беше просечното производство од 4,2 тони на зрно по хектар и 30 тони силажа од 1 хектар, со нашите земјоделци, употребувајќи добра земјоделска пракса, соодветно наводнување и ѓубрење преку системите капка по капка, успеавме да добиеме просечни приноси од 13 тони по хектар за зрно и 93 тони силажа од 1 хектар. По Пелагонија и Полок, опрема ќе добијат и земјоделците од источниот регион. Тие денес задоволни од презентацијата на ефектите доколку на сопствените површини наводнуваат со помош на опремата во која се субвенционира половина од сумата. И огледуваме молзни крави, така ме натера сега за ова капка по капка системот, за да добиеме повеќе пченка. Тоа е, значи, една добра политика на државата со 50-50, нели, намалуваат ни се трошковите, а зголемуваат се приходите. Значи, у секој случај добра програма, што треба секој кој може и сака да ја искористи програмата. Овој систем овозможува достигнување на највисоките можни приноси во зависност од генетскиот потенцијал на сортата. Учениците од средните електромашински училишта имаат можност за вработување веднаш по матурирањето. Ова беше главната тема на денешната средба на Сдруженијето на електромашинско сообраќајни центри на Македонија во Штип.
Образованието е она што го прави човекот успешен, но колку образованието е успешно во нашата држава? За да се подобри квалитетот на воспитно-образовниот процес, потребно е да се воведат повеќе мерки, како во теоретскиот, така и во практичниот дел. Мерки кои што треба да се превземат, тоа се поголема соработка на училиштата со бизнис секторот, во смисла да учениците бидат практично вклучени во самиот производствен процес во компаниите, онаму каде што учениците ќе посетуваат. Значи, практичната настава не се учи преку теорија, практичната настава мора ученикот практично да ја осознае преку практична работа. По завршување на училиштето за секој ученик е важно да работи на професијата што ја избрал. Ваква можност нуди средното општинско училиште Колен Ехтенин Штип. Значи, покрај практичната настава која се одвива во самото училиште, знаеме дека училиштето располага со доста кабинети од сите профили. Покрај тоа, значи, имаме добра соработка со бизнис секторот, конкретно со угостителските објекти, бидејќи имаме и угостителско-туристичка насока. Понатоа имаме со машинските работилници, автосервиси и другите компании кои ни се веќе во самата општина. Во скоро време со отпушнување на фабриката која се гради во индустријската зона Кондево, најверојатно ќе склучиме договор за заемна соработка, бидејќи дел од нашите ученици веќе имаат некои согледувања за таа фабрика, односно за учество во производствениот процес, а и во подготовка на самите ученици за стапување во производниот процес. Имено, денес Штипското електромашинско училиште Колен Ехтенин беше домакин на годишното собрание на Сдружение на електромашинско сообраќајни центри на ниво на Македонија. Овие се редовни средби на собранието на Сдруженијето, на кој што се дискутира за активностите на училиштата во минатиот период. Тоа се претежно надпреварите кои што се одвиваат на општинско, регионално и државно ниво и предстојните активности. Едни од тие активности беа финансирање од страна на Министерството за образование и наука во смисла на проектите за изградба на реални компании, можност за аплицирање и средствата кои што следуваат за формирање на тие реални компании кои што се во функција на изведување на практичната настава. На денешната средба присуствуваат директорите со дел од професорите од средните стручни училишта во државата, представници од Министерството за образование и наука и од Центарот за стручно образование и обука. Со следниот прилог одиме во Берово, каде утринава беше измерена температура есенва минус 10 степени. Студот не е пречка да се реализира проектот за изградба на улицата 20 во Беровската населба Ширината, која е дел од годишната програма за улици и патишта и предвидува пробивање и изградба на улицата во должина од 580 метри. Проектот чини 12 милиони динари општински средства. Започна реализацијата на проектот за пробивање и изградба на улицата 20 во Берово, проект кој е од големо значење за жителите на населбата Ширина. Фирмата изведувач започна со обележување и расчистување на трасата по која ќе биде изградена улицата, започнувајќи од спојката на крстосницата со улицата Велко Влаховик. Самиот проект е дел од годишната програма за улици и патишта за 2015 година и истиот предвидува пробивање и изградба на улица во должина од 580 метри. Коловозната лента од улицата ќе биде асфалтирана во широчина од 6 метри со асфалтен слој АБ11 со дебелина од 5 см, кој ќе биде вграден врз асфалтен бетумент со дебелина од 6 см и тампонски слој од дробен камен со дебелина од 30 см. Изградбата на улицата предвидува и тротоарски површини од двете страни на улицата со широчина од 1,5 метар, како и решавање на одведувањето на атмосферските води. За реализација на овој проект од буџетот на општина Берово ќе се издвојат околу 12 милиони денари. Владини тимови со представници од сите сектори како земјоделство, економија, образование и здравство се должни да ги посетат сите општини, а во вториот циклус и сите поголеми населени места и да организираат граѓански трибини отворени за сите граѓани кои имаат идеја, предлог или критика за владините институции. Ваква трибина во 17:30 часот има во Берово, а во 20:30 во Пехчево. Наидуваме на програми и идеи кои што навистина не сме ги знаеле. Сами можеме да кажеме самокритично дека не сме се знаени, не сме семоќни, затоа ги правиме тие трибини да слушнеме колку не сме
доволно добри и каде треба да се насочиме во понатамошното работење. Доволно сме храбри да се соочиме со народот, не да избегаме. Сами бевте сведоци што се случи пред некое време во Велес, кога заменик министер од опозиција беше искритикуван од страна на некои земјоделци затоа што се обидува да не им ги исплати субвенциите или да не им доделува механизација. Не треба да им се врти грб, како што им го заврте грбот, влезе во колата и замине. Ние сме тие што се соочуваме со народот, го слушаме народот, тоа што е за критика го прифаќаме. Тоа што е за реализација, а не сме го реализирале, ќе го вметнеме во програмата и во наредните 4 години со сигурност ќе го реализираме. Со доделување на највисокото општинско одликување орденот Свети Никола на професорот по неврологија и невропсихијатрија доктор Илија Џонов, во Штип почна одбележувањето на празникот Свети Никола. Славењето продолжува утре со свечена богослужба во храмот Свети Никола, литија до градскиот плоштад и беседа на митрополитот Брегалнички Иларион. Со доделување на највисокото општинско одликување орден Свети Никола на професорот по неврологија и невропсихијатрија доктор Илија Џонов, во Штип почна одбележувањето на празникот на градот. На свечената академија во соборниот храм Свети Никола беа доделени највисоките општински признанија на штипските бизнисмени Мите Николов, Ванчо Богдов и Сашко Миладинов, доктор Блаже Китанов, универзитетски професор, Лазо Спасов, Марија Максимова, музички уметник и Александар Југов од Лер ИТ. Со ваквите случувања Штип ја гради својата историја, изјави овогодишниот добитник на орденот Свети Никола. Јас сум дел од овој град, останав дел од тој град, живеам со овој град и како човек старе изгледа дека емоциите се враќат на младоста и на убавите години на животот. Мене ми е драго што ова го добив, представува една круна на мојата работа. Јас сум добил и други награди, тие ми биле драги, но ова искрено да ви кажам, од емотивен аспект ми е најдрага. Штип, негувајќи ги овие традиции, го негува и својот идентитет. Град кој има свој имидж. И тоа ми е многу мило. Куќните слави за Свети Никола започнуваат од вечер со постна трпеза и осветување на славскиот колач. Овој светец е многу почитуван како заштитник на патниците, болните, неправедно осудените и морнарите. Житието е со многу страници испишено, им помагал на морепловците, им помагал на сиромашните, бил милосреден, давал милостиња во секој момент, во секој поглед на секого и затоа има и толку голем култ. И не случајно и во Македонија постои град Свети Никола и многу храмови постојат посветени на Свети Никола, не постои, ми се чини, ниту мало место или голем град да не го чествува овој голем празник. Утре изутрина во 8 часот и 30 минути во соборниот храм Свети Никола во Штипки има света архиерејска литургија. Во 10 часот и 30 минути ќе има литија од соборниот храм до градскиот плоштад, која ќе заврши со кршење на славскиот колач и беседа на митрополитот Брегалнички Иларион. Отворен е јавниот повик за избор на најдобар млад научник за 2015 година за млади до 30 години, кои во досегашната научна работа имаат постигнато резултати што придонесуваат за развој на општеството. Денес гост на УГД беше носителот на признанието најдобар млад научник за 2014 година, магистер Даниел Денковски. Ова престижно признание го доделува председателот на Република Македонија, доктор Ѓорги Иванов. Добитник на 2 награди, коавтор на 1 патент, 2 поглави од книги, 8 објавени труда во списанија со импакт фактор, 3 објавени труда во списанија без импакт фактор и 33 труда презентирани на меѓународни и домашни конференции. Вака се карактеризира носителот на признанието најдобар млад научник за 2014 година. Станува збор за магистер Даниел Денковски. Сакам да истакнам дека наградата најдобар млад научник на Македонија за 2014 година беше мотивација и чест што ја примив таа награда и исто така да продолжам со мојата научно-истражувачка работа, која што резултираше во исто така една плодна година во 2015 година, во која што публикувавме уште неколку трудови во списание со импакт фактор, уште неколку
трудови на конференции презентирани, меѓу кои една наградена демо платформа во Стокхолм неодамна. Овој млад научник кој работи на полето на електротехниката и информацијските технологии денес одржа предавање на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Јас истражувам една област која што е бежични и мобилни комуникации. Знаеме колку напредуваат бежичните и мобилните мрежи, додека пред 10 години имавме 2G, сега поминуваме на 4G, значи 4G во целосна употреба и работиме на истражување за 5G. Сведоци сме дека истражувањата во бежичните и мобилните мрежи се движат премногу брзо. Она што можам да го истакнам е дека работата во правецот на промовирање на младите научно-истражувачки кадри оди во нагорна линија. Традицијата која што ја започна председателот на Република Македонија и наш колега професорот Ѓорѓе Иванов е за поздравување. Се надеваме дека таа традиција ќе продолжи, особено во мотивацијата на младите научно-истражувачки кадри кои што продуцираат научни и иновативни идеи, кои што се видливи и препознатливи на европскиот и светскиот истражувачки простор, да бидат промовирани и мотивирани и нашата држава да им оддаде признание. Инаку во тек е јавниот повик за избор на најдобар млад научник за 2015 година, кој е отворен до 31 декември за сите млади луѓе до 30 години, кои во досегашната научна работа имаат постигнато научни резултати, што придонесуваат за позитивен развој на општеството и околината во која живеат и работат. Отворена изложба на рачно изработени ткаеници од почетокот на 20 век, главно во источниот регион. Неубавите ракотворби кои биле дел од невестинскиот чеј се изложени во уметничката галерија Безистен во Штип. Од денес до крајот на декември во уметничката галерија Безистен во Штип ќе бидат изложени експонатите кои Бети Иванова, етнолог при Штипскиот музеј, ги собираше во изминатиот период. Станува збор за ткаеници изработени на разбој од жените во почетокот на минатиот век. Изложени се скутини, крпи, појаси. Оваа изложба подкрепена е со каталог кој што го работи во текот на оваа година. Морам да кажам дека е проект одобрен од Министерството за култура и одобрен и во организација на музејот на град Штип. Изложбата представува представување на предмети, на видови ткаеници кои што биле составен дел на народната носија, додатоци кон народната носија. Тоа се пешкирите или скутините, килимите, покривачите за под, покривачите за кревет и рамите, перници за секојдневна употреба, како и перници кои што служеле за украсување, односно за декорација на домот. Орнаментите кои се наоѓаат на ткаениците точно го одбележуваат периодот во кој биле искаени и изработени на разбој и се богати со елементи кои ги опишуваат македонската традиција и фолклор. Најчесто употребуван орнамент е ромбот. Може да се сретнат од најобични шари, значи оние полиња црно и црвено, која што е основната боја која што била користена во ткаењето, како и во везењето, така и во ткаењето. Меѓутоа, со движењето на народот или со доаѓањето на некоја невеста од друг крај во друго село во минатото, значи таа донесувала некоја нова работа, некоја нова традиција. Така доаѓа до мешање на орнаментите. Најчесто употребуван орнамент е ромбот, кој што представува заокружување на една целина, значи ја означува куќата, го означува плодородието собрано на едно место. Уште на првиот ден од отворањето, изложбата на ткаеници предизвика големо внимание. Сум изненаден од ова културно богатство, односно етнолошкото богатство на овој крај. Ова се дела на нашите стари предци кои што се мачеле и изработувале за сопствени потреби. Ова е дел од традицијата на македонскиот народ. Ја мислам дека секој би требало ова да го погледне. Ова е наша традиција, ова е што го имаме со години. Ткаениците изложени во уметничката галерија Безистен се од Овчеполскиот, Малешевскиот, Пијанечкиот и Лакавичкиот крај. Застапени се и јуручки и влашки пешкири.
Чешката влада планира да испрати 25 полицајци во Македонија како помош за земјава во справувањето со мигрантската криза. Ова било соопштено денеска по состанокот на земјите од Вишеградската група кој се одржа во главниот град на земјата Прага. Како што пренесуваат чешките медиуми, доколку владата на Чешка го одобри испраќањето на полицајците, тие треба да бидат распоредени во Македонија во периодот од средината на јануари до крајот на февруари следната година. Според медиумите, Министерството за внатрешни работи на Чешка дало предлог до владата на Македонија да и се помогне со сума од 20 милиони круни или околу 740.000 евра, кои ќе бидат искористени за зајакнување на миграционата инфраструктура во земјава. Во Пекинг втор пат овој месец се прогласен црвен степен на предупредување поради загадувањето. Се очекува дека сивата магла ќе се спушти на градот во кој живеат околу 22,5 милиони луѓе, со штетни честички во воздухот со големина помало од 2,5 микрометри, штетни честички кои продираат длабоко во белите дробови, и тоа над 500 микрограма на кубен метар, се наведува на официјалниот сајт на властите во Пекинг. Половина од возилата во градот нема да можат да излезат на улиците. Забранета е употреба на скара и други извори на чад отворено, а ограничено е и фабричкото производство. Голем број градилишта и училишта се затворени. На жителите на Пекинг им се советува да избегнуваат активности на отворено. Добитничката на Нобеловата награда за мир, мајка Тереза, која целиот нејзин живот го посвети помагајќи им на најсиромашните, ќе биде прогласена за светица во септември идната година. Ватиканскиот весник Авенира објави дека папата Франциско во четвртокот го одобрил декретот со кој се признава чудото во незиното посредување со Господ. Станува збор за заздравување човек кој имал смртна болест на мозокот. Иако треба да се одиграт и надпреварите од последното коло од есенската сезона во првата одбојкарска државна лига, одбојкарскиот клуб на Струмица сепак е есенски шампион, кој во сите досегашни одиграни надпревари, одбојкарите на Струмица немаат забележано пораз. Утре ќе се одиграат надпреварите меѓу штипската екипа Мавис Солидар од Струмица, надпревар закажан за 14 часот во спортската сала Колен Ехтенин во Штип. Лирија ќе ја пречека екипата на Шутова, додека пак пробиштипјани последниот надпревар ќе го одиграат во пролетниот дел со одбојкарите на Сушево. Веднаш по ова последно коло следува пауза. Надпреварите од пролетниот дел ќе започнат во средината на февруари. Овде е крајот на Дневникот на Канал Плюс. Ви благодарам на вниманието, а гледајте неповторно во 20 часот за кога подготвуваме нови содржини.